І добрий день до автопанасу відео. Як ж ти автопанасу? Дениска, я довершу вам кар'єру та со Лутон Таун. Як ж ви глядаєте? І маємо в бюджеті 470 мільйонів. І наредну так ми це кіні біді со... Ой, клубо, не знам, ви поставите клубо. Значи, играме со Кремоносе. Не знам како се вика. И ке ви се јавиме колко имаме некој напад. Ете напад имаме. От... Гол! 1-0 во 10-та минута. Ајде бе! Го видовте сигурно го. Лутон Таун, 36-та минута, не иди некој напад. Току ние, тие не напајат. И во шава беше. Се, само малку извинете, ќе го подпуштам гласа. За да вие слушате. Оти... Иако, аспас. И 2-0! Како што гледате? Уу, корнер. За Лутон Таун. Ке пробам нешто. Не! Неуспешно е. То не бега. И 3-0! Како ще гледаме? А вие се слаби. Гледаме, но се слаби зад. Ау, напад за них. Да видиме. И за нас. Ау, ау. Живцит. Уу, ова беше добро. Ей, го, чадис. За нас имаме шанса. Зов таки шути. А, не успешно. И край да утакмицата. Како што гледате, го купваме Луис Алберто. Маркет валутата му е 30, шо? Не може ме интелигант. О, ти? Айде лега. Нейки нещо. Шучка. Нейки нещо. Не знам много, че се купи, ко купа в СМС Сергей Миленкови, ставиш така да рече. Ама не може. Сега ќе преговараме првото преговарање за Лутон Таун во сезона. Значи, чекај, вака, вака. Ова го клававме. Значи, гледаме преговара нашиот менеджер.
повар. И за да не биде толку долго видеото, ќе скратим. Значи, утантално вивачите се прехепи. Вери, хепи, вери. Како што гледате, имаме такмица. Мислам за шампиони троле. Сега продолжуваме. Ајде. Корнер. Е, сега овој морам да го. А, клисач. Лосбал. За ни филмат напад, току за нас. Па, брат, ајде. Офсет. Извините, малко ще трябва вака. Ете. Овде ги има две види. Уу, боже. Алекс Скот не кажа, дека водат другите играчи. Дека дадо е гол. Абе, не може. Не чеш ове мој. Значи. И, види ги напајат. Ајде бе, таков клизач. Гледаме за нас. Кроси кутно. Та. Чек. Ей, клизач, малце не лова. Зашто се? Ајде. Оооо! 0-0, ова утакмица да е нерешено. Само нивниот играч на шо го имаше сејвнато последното, то беше добро, добро. Та гледаме. Овие се чемпионшип, уште треба да биде во првир. Ја наредните утакмици скоро сите се. Опа. За лигите. Ете. За нив напад имаме да не ни дадат гол. Ја одбранивме ова. Извинете малце се ако има гласо. А, вака па. Ја. Уфо, уфо. Много заебани будете му се. Се скоро исти. А, возба! Оде го скинав. Пас, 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 пас. Е, утрче. Ништо. Там го тек, а тек. Имаме напад. Садив. Ја може да биде гол. Дали ке биде? Ет! Мора да биде гол! Секи ви покажу лайк. Лайк, лайк. Ама не гледате вие да каверате. Ја господ. Значи мачка. Значи страйкерска мачка. Ја господ. Значи прејак ми е. Малко стар. Да ти имаш некој картон. Нема... А те, вака, ќе ви закачив, ама да, лепо. Шо зборам, бе? Гол! Ле-ле, излега ја ли е? Наутам тал набивачите. И 2-2, ја господ.
Мачка, бе! Арно реко, мачка! Пенал! Ле-ле! Ајде да видиме. Абе! Борјан, Милан Борјан! Така траше! Арно го купив Милан Борјан! Легенда! И сега ќе завршим уште малку видеото. Нечи. Мачка! Е, во шала беше! И тука ќе го завршиме ова видео. Мислам дека ви се допадна. И тоа е тоа, ќе видиме од мене. И чао!